Низ овоштарниците во Преспа веќе неколку недели врие како во кошница. Овоштарите максимално го користат секој ден, колку што дозволуваат временските услови за да ги складираат јаболката. Сега доаѓа и најтешкиот дел, откупот. Она што со години им создава главоболка на производителите на јаболката се ниските откупни цени, кои не им ги покриваат ни производствените трошоци. И годинава од почетокот од бербата овоштарите се во неизвесност каков ќе биде и пласманот и цената, бидејќи сѐ уште нема доволно заинтересирани трговци за откуп на јаболкото. Малиот број на откупувачите нудат од 10 до 12 денари за килограм ајдарет, а за црвениот и златниот делишец по 18 и 15 денари. Овоштарите се надеваат дека за 5 до 10 дена ќе им се смени среќата и ќе има поголема побарувачка на јаболкото, особено за извоз, а со тоа и поголема цена на килограм. На домашниот пазар потрошувачката на јаболка е многу мала и изнесува од 25 до 30 проценти од вкупното производство, додека извозот достигнува печалба од скоро 15 милиони евра годишно. Инаку, годинава поради ниските температури кои го зафатија Преспанскиот регион на крајот од април, родот јаболка е преполовен во однос на минатите години, односно од просечните 125.000 тони. Годинава се очекува да се соберат околу 50.000 тони јаболка. Од мразот беа зафатени околу 2700 хектари јаболкови насади, а родот е оштетен од 20 до 100 проценти.